Еве, прв пат ќе го кажам тука, понудата да се вратам во ДУИ, да се расцепка ВЛЕН, не било прво кај Таравари, било кај мене. Да? Со тоа. Но кога увидоа дека не поминува тоа. Добивте понуда од ДУИ да се вратите? Разговаравме, значи, не директно од ДУИ, значи од посредници. Преку посредници, секако. И ја ги читав дека тие имаат мисија, значи, Што ви понудија функција во партијата назад, во ДУИ? Ахмети ќе оди, ќе се пензионира, ќе има ново раководство, не знам што. Но не сакам да навлезам. Ја ги прочитав нив дека тоа е стратегија како мисија, како да се подели ВЛЕН, значи за да овозможи мисија. И затоа сум убеден. И еве, па и ова ќе го кажам ја. Ја полесно, ја можам да ги излажам моите поддржувачи, да кажам, еве, Артан си избега, има кривична пријава, другиот, третиот, петиот и се реформирало ДУИ и да правам напори да ги вратам во ДУИ.